Добро вечер. Четврток, 22 часот. Време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи, вие сте на вистинското место. Така некако требаше да оди најавата или почетокот на вечерашната емисија, меѓутоа за жал ќе треба да има една сосема друга најава. Денес во 12 часот требаше да ја снимаме емисијата во Центар, имаше многу настани, имаше многу теми, беше пресудата во случајот Трезор Сашо Мјалков, 8-годишна затворска казна, беше продолжен притвор на Јордан Орсе Камчев 30 дена, беше она идеја на Јанес Јанша за ново рекомпонирање, прегрупирање или завршување на југословенската криза. Значи, имаше многу настани, овие протести околу изградбата на тие две висококатници околу Холидей Ин, конфликтот на Зоран Заев со Шарената револуција, оставката на Драги Рашковски, значи, имаше една анализа која требаше да биде бомба анализа. Беше најавено снимање некаде на 12 часот, меѓутоа во 10, 10:30 ми се јави снимателот на емисијата да ми каже дека треба да остане во изолација. Јас имам три сниматели, едниот е редовен снимател, двата други се повремени сниматели. Третиот, најнередовниот снимател, минатата недела беше заразен од коронавирус, фала Богу сега е добро, излегува од кризата. Вториот снимател во понеделникот и вторникот комуницирал, до средата сабајле комуницирал со редовниот снимател и синоќа вечер и тој бил позитивен на коронавирус. За да не ги кршиме протоколите, за да не правиме одредени фаули, што се вели, да не го почитуваме законот, третиот редовен снимател ме информираше дека треба да остане во изолација неколку дена да се види дали е тој позитивен на коронавирус. Од тие причини вечерва нема да има емисија. Ќе се обидиме во текот на утрешниот ден, во текот на сабота или недела да ја снимеме емисијата, да ја снимеме на мобилен телефон во некои вонредни услови, бидејќи велам има многу теми, многу настани кои се битни за Република Македонија и би било нефер, би било некоректно, би било на некој начин бегање од реалноста ако ние како емисија во Центар, како најгледана емисија во Република Македонија, да не ги третираме тие теми. Сега кажувам ова најава, бидејќи требаше да заспеат децата, па со сопругата да ја снимиме најавата. Ќе се обидам сега да се напијам дупло кафе, за да можеме вечерва да ги кажеме најавите и веќе утре да имаме емисија некаде во траење од 35 или 45 минути. Ќе се обидиме, не гарантирам, ќе направиме се утре вечер да има емисија и да има емисија во недела вечер. Тоа да го правиме во некои вонредни услови, бидејќи емисијата во Центар е за вас, а вие имате потреба да ја гледате емисијата во Центар, да добиете едно логично објаснување, логична анализа на тоа што сега се случува во Република Македонија. Вечерва нема да има емисија, за жал, се случат и такви работи. Прво одлагање на емисијата во ова календарска, односно ова телевизиска сезона 2020-2021 година. Се надеваме дека утре вечер некаде 22 часот ќе имаме емисија, ако не утре вечер ќе се обидиме тоа да биде во недела. Пријатно вечер, Македонија, каде и да си. Се надевам дека утре вечер ќе се гледаме и ќе се дружиме повторно.